Благодарам, претседателе. Почитувани колеги пратеници, почитувани медиуми, почитуван колега Павле Трајанов, процедуралното го земав најмногу со причина да ви кажам дека пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата ја поддржува вашата намера, затоа што сведоци сте и вие дека ние инициравме едни средби на кои што побаравме да се стави вашиот предлог на закон на седница, односно да продолжи седницата со законот на која што се наоѓа вашиот предлог. Има одредени забелешки, тоа го кажувавме и инициравме средби со сите пратенички групи и независни пратеници. Добро е оваа процедура која што е веќе отпочната со предлог на закон од поголем број на пратеници, а која што добива поддршка и од поголемите пратенички групи, да се продолжи со нејзината иницијатива и за истата да се изјасниме на седница. Така да, убаво кажавте, блокиран е тој закон некаде од владеачкото мнозинство, иако ја обвинуваат опозицијата за блокада, еве причина да покажат дека навистина се за унапредување на демократијата, да продолжиме да разговараме за она што го зборуваме во изминатиот период, а тоа е една изборна единица. Имате целосна поддршка од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, можете еве и вие да иницирате одредени средби, спремни сме да присуствуваме и да дадеме поддршка на истите. Благодарам.